Sono arrivato a Roma. Ове четврток, во 3D киното во нашиот град, пристигнува филмот «Големата убавина». Се работи за визуелно спектакуларен филм, во кој се насетуваат моменти од класичните дела на Федерико Фелини. Новиот проект на Паоло Сорентино беше ентузијастички прифатен од фестивалската публика и критичарите. Рецензентката на New York Times филмот го нарече невообичаено забавна халуцинација, а според Варајати се работи за неверојатна кинематографска гозба. Новинарот Джеп, Тони Севило кој глуми и во Гомора, е дел од римските литературни кружоци, уште од големиот успех на неговата една и единствена новела. Вооружен со ѓаволски шарм, тој со децении си го пробива патот низ богатиот ноќен живот. Но кога неговиот 65-ти роденден се совпаѓа со еден шок од минатото, Джеп почнува да ја врти својата духовитост против себе и своите современици и занемарувајќи ги екстравагантните ноќни клубови, забави и кафулиња, тој го доживува Рим со сета своја величественост, во временски пейзаж со абсурдна, но неверојатна убавина. Филмот е во режија на Паоло Сорентино, а улогите ги толкуваат Тони Сервиљо, Карло Вердоне, Сабрина Ферили, Памела Вилореси и многу други. Се гледаме на кино.